Новогодишна латино забава организираше Енерџи Фит клубот во Кочани, со кој раководи латино и зумба инструкторот Ангела Серафимова. Таа неколку години работи со одржување часови по зумба и фитнес, но на барање на членовите на клубот, пред неколку месеци проработи и латино група за изучување на латино танци. Станува збор за нешто ново во нашиот град, каде што преку изучувањето се развива и љубовта кон латино музиката и латино танците, а се зголемува и креативноста на членовите кои ги изучуваат, бидејќи честа во латино танците е импровизацијата, ритамот и слободата во изразувањето на основните чекори. Во новиот латино клуб во Кочани се изучуваат повеќе видови латино танци, меѓу кои и најпознатите бачата, салса и ча-ча-ча. Серафимова, која е и зумба инструктор, истакна дека зумба танците земаат сѐ поголем замав меѓу Кочанци. Од година во година расте заинтересираноста за овој вид музички стил и сѐ повеќе граѓани се запишуваат на зумба, а објаснувањето за големата заинтересираност е заради големите здравствени придобивки од зумбата, која е фитнес програма, што вклучува аеробни и танцови движења во ритамот на салса, хип-хоп, мамбо, регетон и други музички стилови. Со новогодишна забава, Енерџи Фит клубот заокружи уште една плодна и успешна година, со надеж дека 2021 ќе биде уште подобра и ќе помине здравствената криза со ковид-19. Инаку, зумба и латино членовите секогаш се присутни на други активности, повеќе настапи на хуманитарни концерти, а Серафимова како инструктор често посетува семинари и обуки во Скопје заради нејзино надоградување и пренесување на искуството на членовите кои посетуваат часови.